Приказни за Зоки Поки. Цртеж. Татко му на Зоки Поки не е многу дома, но кога е, тој скоро целото време му го посветува нему. Денеска тој му покажува како се обојува веќе нацртаната куќа. Тато ќе нацрта куќа и Зоки ќе нацрта куќа. Потоа тато ќе ја обои куќата, покривот со црвена боја, ѕидовите на куќата со жолта, прозорците со кафена, тревата околу куќата со зелена, а небото со сина боја. Сега е ред и на Зоки. „Можеш ли сам?“ го прашува тато. „Можам“, вели Зоки. И го обојува покривот со зелена, куќата со сина, небото со кафеава, тревата околу куќата со црвена, а прозорците со жолта боја. „Не, Зоки“, вели тато. „Куќата и прозорците можат секако да се обојат, но тревата не може никогаш да биде црвена, ниту пак небото кафеаво или пак покривот зелен. Погледни го пак мојов цртеж и почни одново.“ Зоки го погледнува татковиот цртеж и почнува. Сега небото е црвено, покривот жолт, а тревата околу куќата кафеава. Пак почнува одново. Но еве, небото е сега зелено, тревата сина, но затоа пак покривот е црвен. И уште само еднаш, и покривот е црвен, небото сино, но затоа пак тревата е жолта. „Тревата е жолта само кога е исушена, сине“, му вели тато. „А нашата трева е зелена. Обои ја правилно уште неа и готов ќе биде цртежот.“ Но на Зоки повеќе не му се црта. „Тато“, вели тој, „но додека јас цртав, тревата се исуши. Ако? Нека остане жолта.“